Не троши еден млад брачен пар исто како еден пар пензионери. Затоа промени во пресметувањето на потрошувачката кошничка мора да има, рече премиерот Христијан Мицкоски. Ова е ставот на првиот човек на владата во врска со најновите податоци за синдикалната кошничка, која за месец септември изнесува 65.077 денари, што е за 430 денари помалку во споредба со август. Тој потенцира дека не може со една бројка да се мерат сите категории во општеството. Мораме како втора пресметка да направиме пресметка и за потрошувачка кошница за самец, за семејство млад брачен пар, за трочлено, четиричлено семејство, но и за пензионери. Ценам дека сето ова треба да го имаме на ум, бидејќи потребите на млад брачен пар и пар пензионери не се исти. И не можеме ние сега една потрошувачка кошница да ја третираме како генерална минимална потрошувачка кошница. Така што кога би ги имале сите овие параметри, мислам дека ќе можеме сите заедно да носиме поквалитетни одлуки кога носиме и градиме политики. Мицкоски објасни дека за ова прашање веќе се разговара со Министерството за економија, Министерството за труд и Државниот завод за статистика. Целта е преку консултации и усогласување да се изработи унифицирана потрошувачка кошничка која ќе биде пообјективна и ќе одговара на реалните потреби на граѓаните, од млад брачен пар до пензионери. Во врска со цените во маркетите, посочи дека институциите веќе спроведуваат мерки за заштита на потрошувачите. Државниот пазарен инспекторат и Комисијата за заштита од конкуренција секојдневно се на терен со редовни контроли во супермаркетите. Премиерот потсети дека има и покренати постапки против трговци кои ги прекршиле правилата. Како позитивен пример за цените беше посочена акцијата со училишната кошничка пред почетокот на учебната година, кога цените на голем број производи што ги користат учениците биле намалени. Дека има позитивно раздвижување на македонската економија, Мицкоски се осврна на инфлацијата. Вели дека трендовите се охрабрувачки. За прв пат после многу месеци можам да кажам дека и базичната инфлација, но и цените на прехранбените производи на месечно ниво имаат негативен параметар. Тоа значи дека се намалуваат. Очекувам во овие месеци да имаме намалување, а очекувам во следната година веќе да дојдеме до онаа инфлација која што ја очекуваме како влада природно да биде помеѓу 2 и 3% на годишно ниво. Ова според него ја става Македонија во подобра позиција од некои земји во регионот, кои се дел на Европската унија. Така во август инфлацијата во Хрватска изнесувала 4,6%, а во Романија 6,8%, додека кај нас, вели Мицкоски, се бележи тренд на намалување. Премиерот порача дека владата нема намера да прави спектакли од економските мерки, туку ќе продолжи со системски пристап, преку унифицирана кошничка, постојани контроли и таргетирани акции. Само така, рече тој, ќе обезбедиме стабилни цени, заштита на стандардот и предвидлива економија за секој граѓанин. Инаку агенцијата за кредитен рейтинг Фич го потврди кредитниот рейтинг на Македонија. Ова значи дека земјава и натаму важи за стабилна во економски поглед и има доварба кај меѓународните финансиски пазари. Во извештајот се наведува дека доследната економска политика, фиксираниот девизен курс и подоброто управување се главните причини за стабилноста.